Драги мои Шкорпи, со знак и подзнак, среќав ви роден ден и вие треба да слушнете што во овој момент. Ајде да видиме што треба да слушнат Шкорпиите со знак и подзнак во овој момент. Па да видиме што треба да слушнете баш сега. Можеби ќе биде некоја добра смерница за вас и нешто што ќе можете да го примените баш сега во овој момент, што треба да го слушнете, што ви е на ум или пак во каква ситуација сте, да превземете акција или пак момент за да можете да донесете некоја битна и важна одлука. Ајде да видиме, драги мои Шкорпи. Баш сега, во овој момент, треба да слушнете дека некој што ви се удвара и што е во ваша непосредна близина, што споделувате женственост или пак мужебност, што споделувате страст и што е ваша тајна, или пак вие сте негова тајна, е ваш непријател, но овој непријател е ваша близаначка душа, енергија каде што оваа персона не може да ја препознае близаначката душа ваша, енергија каде што вие можете да бидете во хармонија, љубов и пламен, да изградите една компаративна енергетска енергија која што ќе даде љубов, страст, почитување, близаначка душа која што оваа персона е крајно непријателски настроена према вас. Можеби оваа персона во претходниот период или пак сега во овој момент се справувате со некоја издаја, енергија да сте во опасност или пак енергија да оваа персона ви прети нешто во вашата непосредна близина или пак љубов. Ајде да видиме и каква ќе биде конечната разврсница во ова енергија која што треба да ја послушате сега во овој момент. Вие, драги мои Шкорпии, се надевате дека оваа персона ќе ве препознае, сте во една енергија на светлост и на оптимизам. Имајте вера, надевајте се, но доколку оваа персона не ве препознае, ќе дојде друга персона до вас која што ќе биде ваша близаначка душа, која што ќе ви понуди хармонија, љубов и пламен, енергија да не очајувате, затоа што оваа персона има крајни непријателски енергии према вас, со тоа што оваа персона можеби и ви е завидна, енергија да не може да донесе одлука према вас и да биде во можност да не ве препознава како персона која што дава љубов, страст, која што се жртвува. Енергија да. Совет за вас е да бидете во момент на ваша самопочит, во ваш пат, енергија да вашите соништа ги исполните на пат каде што и ве води срцето, а на оваа персона да го оставите сето неповерување кое што за кратко време оваа персона ќе поверува и ќе зажали, во енергија да не донесе правична и битна одлука и да ве продолжи и да ве гледа непријателски. Се гледаме во наредна порака за вас, драги мои Шкорпи.